Музичкото училиште Супериор 2 одбележа 20 години од своето постоење. Јубилејот беше заокружен со голем концерт на кој настапија познати музички имиња од македонската естрада. Дури те имам тебе, никогаш не би погледнал друга, нема ни после, нема никогаш. Само тебе те сакам засекогаш. 20-годишниот јубилеен концерт на Музичкото училиште Супериор 2 го одбележа со голем концерт. Ова училиште беше и сѐ уште под раководство на професорот и естраден уметник Боби Спасенцовски, каде со многу работа и макотрпен труд јубилејот беше заокружен со еден голем концерт. Супериор 2 е формирано во 1998 година и е музичко училиште за хармоника, а низ него поминале голем број ученици кои ги научиле посебните специфики на овој мошне интересен музички инструмент, кој во себе крие големи тајни и техники на свирење. Во ова училиште поминаа многу ученици, хармоникаши, пејачи и клавијатуристи. Голем број од нив веќе се на македонската естрада во познати бендови. Ова го сметам како голем успех на една долготрајна и макотрпна работа и голем вложен труд. Исто така, училиштето може да се пофали и со голем број освоени награди, како Етно Фест во Македонија, Сокобања Ниш и Топола Србија. Издадени се и две CD-а под наслов Хармоникашки млади надежи, дел 1 и дел 2, истакнува првиот човек на училиштето Боби. Концертот со кој се одбележи овој голем јубилеј беше одржан изминатиов период, а на него настапија и сите досегашни ученици од школото, каде дел од нив се претставиле со инструментални дела во придружба на познатите естрадни пејачи како Маријан Коцев, Елена Јовческа, Јуле Кисми, Андријана Андреевска, Боби Спасенцовски, Милан Кацарски, Хилми Баки и други. Се чувствувам среќен и многу горд за тоа што имам ваква класа на ученици и колеги кои ме испочитуваа на овој јубилеен концерт, а би сакал и да се заблагодарам на групата Мома, додава Боби. Кон честитките за овој голем јубилеј се придружуваме и ние од ИМ Продукција, каде изразуваме искрени надежи и желби за уште многу вакви долгогодишни јубилеи и низа успеси.